чистката на министри нема да ја заобиколи законската процедура, па реконструкцијата на премирот ке значи и избор на нова влада. Бидејќи од почетокот на мандатот сменети се кадрите во 4 министерства, со најавите на зајав дека 8 министри ќе ги зафати метлата, тоа ке значи и промена на 1/3 од правичниот состав на министри. Членот 93 од Уставот јасно пропишува ваква постапка која нема да може да биде избегната. Доколку председателот на владата предложи разрешување на повеќе од 1/3 од членовите на владата од првобитниот состав, собранието одлучува како за избор на нова влада. Според најавите на вице-премиерката Шекеринска, најдоцна до петок, владеачката партија ќе излезе со предлог за владината реконструкција и истиот ќе го достави до собрание. Јас очекувам дека до овој петок практично предлогот за реконструкција ќе биде доставен до нашето собрание. Значи во ниеден момент никој не посакувал партиските промени да се пласираат како замена за промени во извршната власт. Извори на Алфа од владеачката партија брифираат дека кадрите на ДУИ за кои се преговара нема да бидат избришани од списокот на функционери, туку Ахмети дозволил само ротација на функциите. Се поизвестна е токму ротацијата на Садула Дурако од екологија во новото министерство за Рамковен, што значи дека од игра излегува Хас Билика, кој до сега беше проблематичен со недоаѓањето на работа. Веќе известен период на големо се зборува и дека Горан Сугаревски заминува од Транспорт и врски, а на негово место во игра се две имиња. Прво да го пополни кадар на ДУИ и втората опција според нашите извори е за министер да биде назначен сегашниот директор на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов, инаку близок човек на Заев. Известно е дека министерот за земјоделие Љупчо Николовски заминува од функцијата и продолжува во партијата. Сепак, сигурни во своите фотели според нашите извори остануваат Османија, Деми и Бектеши како кадар на ДУИ, иако за дел од нив се водат и случаи за можен судир на интереси во антикорупцијска.